Добредојдовте во првото видео од модулот Приватност, кој е дел од серијалот на кратки видеа наменети за наставници и професори за да се зајакне онлайн безбедноста и знаењето. Кратка агенда на модулот. Прво ќе се запознаеме со приватност и што представува приватноста, какви закани постојат на приватноста, што се тоа колачиња и приватност во мобилните уреди. Може да биде возбудливо, збунувачки, па дури и малку страшно, искуството во нашиот современ дигитален свет, кој користиме социјалните медиуми, споделуваме повеќе од нашите животи од било кога, и тоа со масовна публика и големи моќни компании. Технологијата за препознавање на лицето се користи за отклучување на нашиот телефон, автентикација на нашиот идентитет, читање на нашиот израз за време на интервју за работа и следење на нашите движења во јавноста. Интернетот на нештата поврза многу секојдневни уреди со интернет, за да ни оголесни животот, но исто така не остава ранливи на хакирање и контрола. Честопати е нејасно кој ги собира нашите лични информации, какви информации тие собираат, што прават со нашите податоци, со кого ги споделуваат нашите тајни и дали воопшто имаме приватност. Нашата приватност е важна затоа што ни дава простор што треба да го развиеме како човечки суштества. Приватноста ни дава слобода да читаме, учиме и изразуваме, без да се грижиме за тоа кој може да гледа. Тоа ни дава можност да ја дадеме нашата доверба во други, така што ќе може да купуваме, да се дружиме, да бидеме интимни едни со други и да формираме социјални врски што ги одржуваат нашите заедници силни, нашата демократија функционална и збогатени нашите животи. Накратко, без приватност не може правилно да функционираме како општество или како индивидуи. Според дефиниција од Википедија, интернет приватност го вклучува правото на личните информации во врска со чување, употреба, обезбедување на трети лица и прикажување на лични информации преку интернетот. Приватноста на интернет е подмножество на приватноста на податоците. Загриженоста за приватноста е појавена уште од почетоците на мрежното поврзување на компјутерите.